За вашето утрешно мени како предјадење, ви предлагаме да подготвите домашен бурек како од бурекџилница. За почеток во подлабок сад ја ставаме водата. Го додаваме маслото за јадење. Посолуваме. Мешаме со лажица. Тркалезната тава за печење ја намрснуваме со путер. Во тавата ставаме две кори, со тоа што краевите на корите да бидат надвор од тавата. Врз корите попрскуваме со мешавината од масло и вода. Потоа во тавата редиме неколку кори, гужвајќи ги за да бидат целосно во тавата. Повторно попрскуваме со масло и со вода. Сирењето го дробиме со вилушка. Од издробеното сирење ставаме врз корите. Потоа во тавата редиме неколку кори. Попрскуваме со масло и вода. Врз кората го ставаме преостанатото издробено сирење. Попрскуваме повторно со масло и вода. Ја ставаме последната кора. Ја попрскуваме со масло и со вода. Првите две кори чии краеви беа надвор од тавата, ги превиткуваме во тавата, затворајќи го бурекот. Попрскуваме со масло и вода. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 25 минути на температура од 180 степени. Домашниот бурек го сечеме на осминки. Осминките бурек скалесто ги редиме на даската за послужување. Чинијата со павлака ја ставаме на даската за послужување. По ваша желба, бурекот може да биде и со месо, спанаќ или со зелка. Ние во конкретниот случај се одлучивме за бурек со сирење.